На претходната седница за поставување на пратенички прашања поставив пратеничко прашање до Владата на Република Македонија. Го поставив следното прашање. Граѓаните од општина Берово, поточно од населените места Русиново, Двориште и Ратево, се заинтересирани кога ќе се изврши идентификација и запишување на нивните имоти во имотните листови, на кое прашање добив писмен одговор. Согласно одредбите од Законот за катастар на недвижности, се отворени можностите за отпочнување на постапката за ажурирање на податоците во катастарот на недвижностите по службена должност, која има за цел да го зголеми процентот на запишани права во катастарот на недвижности. За реализација на ажурирањето, Агенцијата за катастар на недвижности од 2013 година во континуитет подготвува годишна програма за ажурирање, на која Владата на Република Македонија дава согласност. Во програмата се наведени и катастарските општини од општина Берово, поточно катастарска општина Русиново, Двориште, Ратево и Владимирово. Што се однесува до постапката за ажурирање на податоците за катастарската општина Владимирово, истата е отпочната во втората половина на 2013 година со објавувањето на соопштение на веб страната на Агенцијата за катастар на недвижности, во седиштето на општината, во местната заедница и во печатените медиуми, со кое се повикуваат носителите на правата на недвижностите да поднесат пријава за ажурирање на податоците за недвижностите. Примени се вкупно 250 странки, од кои за 100 се подготвени геодетски елаборати, а во тек е запишување на правото на недвижностите, како и изработка на преостанатите 150 геодетски елаборати. За катастарските општини Ратево, Русиново и Двориште, постапката на ажурирање е отпочната во 2014 година, заклучно со 2014 година за катастарската општина Русиново се примени 280 пријави за ажурирање на податоците на катастарот на недвижности, за катастарската општина Двориште се примени 250 пријави за ажурирање на податоци во катастарот на недвижности и за катастарската општина Ратево се примени 230 пријави за ажурирање на податоци во катастарот на недвижности. Обработката на примените пријави, повикувањето на странките, вршење на теренски премер со идентификација, а во функција на изработка на геодетски елаборати е во тек. Постапката на идентификација, премер и подготвување геодетски елаборати се одвива бавно, од причина што станува збор за недвижности со пописен катастар, за кој не постои соодветен графички приказ на парцелите, кој премерот се базира на приказ на блокови, а не на парцели. Сум задоволна од одговорот, но дополнително би поставила уште едно прашање, дали не би било добро, ако е возможно, Агенцијата за катастар на недвижности да ангажира дополнително стручни лица за вршење на работи кои ќе ја забрзаат целокупната постапка, бидејќи граѓаните го искажуваат своето незадоволство од забавената постапка на тој процес кој трае повеќе години. Благодарам. Благодарам. Пратеникот има дополнително пратеничко прашање до Владата на Република Македонија. Одговор од владата треба да добиеме. Дали на писмено или како? Во ред, одговорот ќе добиете на писмено по однос на прашањето.